проблемите. Ние треба ова да го сватиме и затоа ја користам оваа прилика, повикувам до органите, не повикувам до нив да си поднесат неотповиклива оставка итна, повикувам до органите, до собрание, претседател, кој ги има поставено, да ги одземе и да ги едноставно тргни повеќе, да ги спречи да бидат уставни судии и воопшто судии во Македонија, бидејќи такви луѓе нас не ни се потребни. Ние треба да ги решаваме заеднички проблемите. Значи, повикувате да се одземат ингеренциите. Да се одземат и повеќе ни да бидат судии. Значи, не да оди после утре да си биде некој судија во некој суд, не, не, не. Да му се одземе едноставно дипломата, ти го прекршува најсветото нешто, Уставниот суд е најголемо правно тело кое што донесува одлуки. И ти вака, ако почнеме ние, аха, ова е случај за македонците, па јас ќе се одземам. И сега таму имаме пет, шест македонци, што треба тие сега да се одземат? И